После објавената приказна од месното население во Каменичкото маало Павлиш дел во село Моштица, во која кажаа дека особено во летните денови нема доволно количина на вода, поради објективно информирање, што е и наша основна цел, ја прашавме и другата страна која е засегната во посочениот проблем, што и кои се активностите за решавање на истиот. Ова е одговорот. Значи, по преземањето на локалната власт од страна на јавното претпријатие Општината Македонска Каменица, се пристапи кон скенирање и увид на водоводните мрежи на целата територија на Општина Македонска Каменица, меѓу кои и спомнатиот водовод Маало Павлишдол, при што беше констатирано дека истиот е изграден во 70-тите години и е изведен од азбестни цевки. Од страна на општината веднаш се пристапи кон изработка на проект по сите стандарди, при што се направи доградба и реконструкција на самиот водоводен систем и жителите од тој дел ќе добијат нова водоводна мрежа со резервоар од 100 метри кубни, при што истиот на големо задоволство денес од страна на општината е пуштен преку Бирото за јавни набавки и истиот во најбрз можен рок ќе почне со изградба. Околу 12 милиони денари е вредноста на овој проект, што треба да отпочне реализацијата на истиот, откако ќе поминат сите законски рокови предвидени во самиот оглас за јавна набавка.